За разлика од полнолетните велешки навивачи, скопските навивачи од сите клубови и спортови, деца под 18 години, предизвикаа инцидент кој траеше 10 минути во центарот на Скопје доцна попладнево. Тие најпрво дивеа пред владата на Република Македонија, а откако се обидоа да тргнат кон Чаир и кон старата скопска чаршија, полицијата ги спречи и ги врати назад преку мостот Гоце Делчев. Од демонстрантите фрлаа камења и кон полицијата, запалија еден контејнер, но таа во ниту еден момент не примени сила против ниеден од нив, додека тие удираа и случајни минувачи. На овие демонстрации имаше помеѓу 200 и 300 демонстранти, претежно малолетни лица од сите навивачки групи. Полицијата повторно апелира до нив и нивните родители да не се предизвикуваат вакви инциденти кои имаат за цел создавање пошироки конфликти во општеството. Полицијата апелира на мирно и воздржано изразување сочувство од сите засегнати страни. Десетина минути доцна попладнева во центарот на Скопје. Детонаторот се активираше и во тетрадот.